Штипјани на животна мисија, ставаат од 100 до 300 денари на припејт и пуштаат сигнал за да преживеат. Во време на тешка економска ситуација, граѓаните наоѓаат решенија со цел да ги покријат и основните потреби за комуникација. За многу граѓани мобилниот телефон станал символ за стратегија и преживување. Со припејт пакети тие го ограничуваат својот месечен буџет на мобилните трошоци, ставајќи на сметките само до 300 денари, а кога им требаат подолги разговори, пуштаат сигнали до пријателите на постпејт. Малку 120 динара. На мен децата, ја им пуштам, што викат нашата змиичка, они ми се јават и така. Така на нас ни е поевтино. Пензионери со помали пензии. Динар, 120. За да поисплатливо ли е така? Па, како да ти кажем, поисплатливо, што дека се во џабе тие, во оно, ама месецот дојде ли тап, бате, они ти јават одма. На кредит. Ја немам интерно, немам интерно, немам такво, не. По 300 динара. Сѐ е скапо, ма што да правиш? Мора да се живее. Од нешто ќе скратиш, нешто ќе нудиш. Сега што да правим? Ставаме кредит и онака си интернет дома си имаме. 100 динара, по 200 ставам, по 300, зависи колку трошиме. Па на кредит е, да, на кредит сигурно е. 150 ли таксата и Но некои што користат постпејт сметки велат дека им е поисплатливо, бидејќи користат интернет и бесплатни минути. Иако се јавуваат на оние кои што користат припејт услуги, сепак внимаваат да не ги надминат бесплатните минути. Јас 1099. Што имате во пакетот? Уф, многу. Сега, Што е поисплатливо? Во кој смисол мислиш? На картичка или на тоа? Па зависи колку користиш мобилен телефон. Ако на картичка си ограничен со, нели, там 20 минути, 50 минути, колку, еден сат, не е битно, а на вај си имаш цело време, ама ти внимаваш колку ќе го користиш за да не претераш, па, нели, над тие 1000 динара што се претплатата. На претплата сум. Зависи кога користиме. Поисплатливо. Користам си ја. Имате? Да, да, имам комплетно. Во ситуација кога економијата е во пад, а трошоците за комуникација растат, многу граѓани се приспособуваат на новите услови преку избор на мобилни пакети кои ќе им овозможат да комуницираат без да ги оптоваруваат своите месечни буџети.